Центарот за развој на сувршен-плански регион со поддршка на УСАИД, дел од проектот поддршка на мали бизниси. Конкретно ќе формираме две локални акциони групи во два микрорегиона во нашиот северно-плански регион. Едниот микрорегион е Куманово, Старо Горичане и Липково. Вториот микрорегион ќе биде составен од општините Крива Паланка, Кратово и Ранковце. Идејата е формирање на овие локални акциони групи, регистрирање на овие акциони групи и обука на учесниците, односно на луѓето кои ќе ги формираат општините, невладините организации, бизнис заедница. Значи, сите оние кои се инволвирани во овие групи, од страна на УСАИД ќе им биде овозможена, значи, обука, работилници и припрема на мини проекти. Станува збор за мини проекти не од областа на инфраструктурата, тоа се софт проекти, може да се каже? Значи, идеите за какви проекти, за мини проекти ќе се работи, ги даваат самите учесници во локални акциони групи. Битно е дека се работи за, значи, проекти кои ќе го раздвижат руралниот развој. Денеска кои се присуствува на презентација? Значи, денес имаме званични претставници од УСАИД. Се надеваме дека ќе имаме претставници од Европската унија, претставници од министерствата и градоначалниците од нашиот регион.